pride in education. Discipline in school should respect children's dignity. Овој ден децата преземаат за да разговараме, да ги слушнеме вашите сугестии, идеи и предлози за темите што ве интересираат и засегаат вас децата. We see recently how the young generations are actually increasing their voice, how they're coming together, how they're pushing adults to deal with the real issues. We are looking forward, not backwards. We acknowledge the successes, but we look at what else can be done. And I think today, looking at the young people around, they will tell us what else needs to be done. Она што мене ми е важно е да знам како воздух дишам. Голем број на институции се уште се креат на фосилното гориво мазут. Решението кое го предлагаме на долгорочен план до Министерството за животна средина е создавање на гасоводна мрежа, филтри на оџаците, редовна контрола на отпадот. Најчесто за нас младите најуспешна е комбинацијата на теорија и пракса. Потребно ни е да учиме во училишта кои што ќе бидат опремени, кои што ќе можат да ни дозволуваат потребните материјали за да имаме пристап до квалитетно образование. Професорите треба да бидат дообучени како да работат со новите технологии, но и како нас да не вклучуваат во текот на часот. Неке ми невоите живлоеме се индивид. Индивид да се да тијам та пиекор, да нук да тан дикоен га мен диме та тиерове. Портот од дин се сите мен дој на форм критике. Ошто не вошме че тата джони зарен еренис на жло сверто једос. На штапе, на школ, на институционе, пор еден на комун. Ошто не вошме та кариоен моделе пор пјесмаре Ринора Таральт да јото шарбе им ти дагор. Фактот што во културата се прифаќа насилството како нормално, очигледно влијае врз процената на застапеноста на насилството врз нас, децата. Факт тие тръште де мунгеса е програме ве де миете ве на школ, си че цекаме де пак пара, мунгеса е аудио либраве де аудио програмеве, не джуо нам таре, де мунгеса е ашенсори, прензонсит ме инвалидитет, то цилет нукан мундосит андики ин масими на кабинетет е катит лјарт. Се надевам дека државата ќе ги реши сите проблеми кои што не тераат да се заминеме од собствената држава. Благодарам. Ако одлучиме да светот го предадеме на вас, барем еден ден, јас сум сигурна дека ќе направите подобро место за живење, постојано што го слушнав, затоа што ги идентификувате токму оние работи кои што се значени за вашето живење. Please, I urge you, be loud, stand up, be united, voice yourselves. Trust me, we the parents have to listen to you. The louder you are, the more active we will become.